Сад му честитаа на Харадинај за оставката. Вучич ја нарече политички трик, но опозицијата на Косово веќе ги збива редовите и бара од председателот Тачи датум за предвремени избори. Владата на Косово падна откако премиерот Харадинај си поднесе неотповиклива оставка за да замине во Хаг како осомничен за воени злосторства. Се по информова Чеверин, па што и тоа информаја да Шон Тиера, еве партнер политик, кандон да рече паре во кушне, па и функциони кои тоа е Чеверис. Ранга кој момент ја мин да рече си Чевери. Арсија се јам фту, че та интервјстовам си дешува, га домате пошачме, ра чукате специализуме, ја вен тјете да ткем парачитје. Еве кам лесу, че нук му име у парачит секретари Чевери са тје, по си ничу тетар, си рамо Шаратинај. По ова Албин Курти, лидер на движењето Самоопределување, го повика Демократскиот сојуз на Косово на обединување. Тој отфрли можноста за техничка влада и порача дека нема да влезат во собрание за доделување на нов премиерски мандат, се додека не добијат датум за вонредни избори. Српскиот председател предвидува дека Харадинај ќе биде пуштен за 48 часа и ќе се врати како голем албански херој. Неговата популярност ќе се зголеми, а на сите останати ќе се намалува. Вучич оцени дека таксите на српските производи нема да бидат укинати, а западните сили често ќе вршат притисок и ќе го оценуваат Белград со изговор дека косовските лидери ги испраќаат во Хаг. Оставка Рамуша Харадинаја, сада говорим, а говорит ќе нешто касније о правном аспекту, говорим о политичком аспекту, е политички трик кој он жели да добие још веќу популярност, да прегази своје политички противнике, што доводи, као што рекох, до све екстремнијих ставова албанаца на Косово и Метохији, у којима он постаје јунак кој се бори за целовито и единствено Косово, а сви остали недостојни тако великог водје кој их води у светлу будућност. По Харадинај, денеска и Јакуб Красничи доби покана од специјалниот суд во Хаг. Тој беше поранеше председател на Косовското собрание и портпарол на Ослободителната војска на Косово, ОВК, 1998-99 година. За Красничи, вистината е дека во војната во Косово, Србија изврши геноцид, а незините монструозни конструкции за ОВК ќе паднат во вода и правдата ќе биде задоволена. Специјалниот суд во Хаг е формиран врз основа на извештајот на Дик Марти усвоен од Советот на Европа. Аналитичарите сметаат дека Харадинај оставката ја дал под притисок на Европската Унија и САД за Приштина да ги укине таксите, но во исто време косоварите препознаваат шанса да го пролонгираат диалогот во Брисел како и сите можни опции за договор, бидејќи го чекаат заминувањето на Доналд Трамп.